Dobar den. Ovo je prvo to izdanje na emisijata na Pladne, koja što ak imate prilika da ja slijedite svijekoj ponedjelnik točno na Pladne na frekvencijata na Ohrid News, na naši od YouTube kanal i na socijalnite mreži Facebook i Instagram. Moje to ime je Adriana i zajednički svijekoj ponedjelnik na Pladne kje razgovarame sa site aktualni temi za nas, za naši od grad Ohrid, regionot i našata država. Ке поставуваме неистрпно прашања на теми кои што се заклучени, ке ги отклучуваме и се разбира, ке бараме одговори на сето она што представува наше секојдневно живење. Првото издание на Пладне ќе го посветиме на најактуелната тема изминативе десетина дена, а тоа е пописот и резултатите од најновиот попис. И тука ќе се запрашаме што конкретно и што всушност донесе најновиот попис. Дали ова се загрижувачки бројки за сите нас? Зошто се намалуваат градовите? Каде одат граѓаните? Како да ги задржиме младите? Нашиот југозападен регион е еден од најиселените. Што се случува? Кои фактори влијаат кон намалување на градовите во кои што живееме? На сите овие прашања денеска одговор ќе побараме заеднички со нашиот гостин. Тоа е професорот доктор Рубин Земон, кој што е гостин во нашето студио. Добар ден, добро дојдовте, професоре. Добар ден, добро дадов и честитки за ова. Овој циклус на емисија ќе правите, ќе се согласувам, јас сум еден од тие што кажувам дека ако бараме речете и поставуваме вистинските прашања. Така, ако и не истрпно да ги бараме, така, говорите, да. Еве, за почеток, ги видовме резултатите од пописот, многу анализи се направија изминати веденови. Дали вас ви изненадија овие бројки? Па, и да и не. Ато што, ако зборуваме за намалувањето на бројот, то се каже уште, нели, веднаш се заврши пописот, кога ќе биде некаде около 1.800.000 ljudi. Јас се кажувам за резидентност, не зборувам за нерезидентност, за резидентно население зборувам. Иако и тогаш бе скептичен дека е толку, ја мислам дека е многу поголем бројот на депопулација, кога мене, на намалување на бројот. Само за пример, ќе кажам, пред 8 години, каде беше Светска банка даде една информација дека од Македонија се селило околу пола милион, нели, граѓани. Мислам дека и Евростат некоја година имаше некоја слична цифра. Добро се, ако си имало во предвид природниот прираст, нормално се случува, меѓутоа во секој случај ми кажа сме многу помалку, мислам не многу помалку, некаде околу по мои предвидувања околу милион, од 1.5 милиона до 1.700.000 резидентно население живееме. Ете сега јас баш патував од Скопје и по патот се гледа се тие села или кога поминува се гледа дека се депопулациони населби веќе, така. Нема луѓе по селата, да зборуваме и по градовите. Така што не е тоа случај само во Македонија, и тоа докажеме, во главном регионот на бивша Југославија или на Југозападна Европа, така, има депопулацијски процес, не се случува тоа и тоа е тоа, ако се сеќавате, дали пред некој години имаше еден министр за демографија или совет за демографија во Хрватска, да дори даде оставка, бидејќи предлагаше некој политика се презеда во Хрватска, па не го послушале, па се повлече. Значи, да, Хрватска, кој има истинот проблем, што е членка Европска унија. Да, да кажем. Но нашиот регион и потесен и поширок е еден од најиселените. Дали еве конкретно за Ухрид ви изненадија бројките, затоа што споредбено со 2002 година сега добиваме некои резултати дека има иселување од само 4321 граѓани, намалување на градот. Дали е тоа реално кога ние на терен гледаме многу поголеми миграциони процеси, особено во делот кај младите? Видете, прво проблематично беше методологијата на пописот. Имавме прилична дискусија неколку години дали ова методологија е соодветна, не е соодветна. На крај се реши да се направи комбиниран или систем, методолошки систем на попишување. Значи знаеме дека се користат податоци од нашите регистри. Малте не знаете, државните органи ги има податоците колку е активно население, дока резидентни, бидејќи постојано имаме регистри, сега не е како порано или да немаме регистри. Има евиденција постојано колку се вработени, колку се осигурани во здравствено-пензинскиот систем, колку се раѓаат, компјутер се знае, колку излегуваат, влегуваат во државата, тоа се знае електронски. Меѓутоа, добро е што се направи така контрола на теренот на пописот. Ете, за Охрид 4000
бројката е помалку. Прво се намалува бројката и зборуваме за целата општина, зборуваме само за градот. Се намалува бројката и тоа е една од тоа што не треба да бидеме во никој случај задоволни. Дали е толкава бројка на депопулизација, тоа е исто прашање. И јас мислам дека малу поголема е, меѓутоа веројатно треба да и веруваме на официјални. Јас сум сепак научник и верувам и во потоците што се званични. Во науката ние сме скептични, меѓутоа тоа е званичен податок и тоа треба да го искористиме. Да. На крајот на кришата тоа се бројки кои треба да се гледат стратегии за развој нели, на нашата земја, на општините, на регионите, политики да се преземаат во одредени сектори и така натаму. Што мислам дека може секој што тие патоци да се стават и под проверка, под евалуација. Значи, не е само извор од пописа, знаете, имаме и други извори, ние што може да изконтролираме дали е релевантен или не, тоа се статистички податок. Така да, како да е, имаме некој званичен податок, кој што не е задоволуваш во секој случај, и струга ми се чини е прилично депопулација, минус 12.000. Знаете, струга имаше мало проблеми со обштините, ни обштини влегува во попрето 2002 година, ми се чини беа други обштини, сега се други, граници на обштините се поинако, не се се точно шечо, 2004 се променува, така 2004 се променува тие границите на обштините, така што мисля дека Лабунича пак се припои во Струга, мисля чини така и како беше. Така што тие бројки не треба да компарираме, како не имаме предвид и кои се граници на обштините. Па мисля дека и Охрид тука де е во исти граници од 2002 година, дали не за Подмолје или кои села беа во друга општина, па сега се во Охрид, така натаму да не... Така, да се преиспита тоа. Да. Да. Дали ова се загрижувачки бројки и најава за една уште полоша деценија? Да кажем, ако последна деценија повторно би се правил попис. Дали ова сега нешто што нас сите треба да не загрижи и да очекуваме дека за 10 години нашите градови би се намалиле многу повеќе од ова што се денеска? Видите, ние алармираме и од науката и некои политички партии, алармираме, и владата алармира, нека не алармира. Сите сме свесни на тоа што се случува. Не само дека чуваме да оди пописот, па еве сеќа презјаме нешто. Се алармира, меѓутоа, јас по моје мислење сметам дека треба да се направи некои си посмели политики, демографски политики, да ги наречиме, и демографијата не е само изолирана само по себе наука, него треба да ти е комплементарно или холистички, целосеопфатно да се некои стратегии направи, за да може нешто да се направи. Тоа што мене ме загрижува и што е причина да го преде, се прашуваме зашто имаме толкова депопулизација и зашто ете, не може да преземе. Мислам дека луѓето се прилично разочарани од сета состојба во државата и во регион, не само сега, него разочарани се последните 30-40, мислам, ове помладите не се сечавам, че ние што живееме и во СФР и Југославија, знаевме како 80 години некаде почна и да се да пропаѓа тогаш, да кажеме, таа држава. После спорта на Тито, нели се кажува, па тие кризи што дојде и пропаѓаше економски таа држава и уште тогаш почна некој процес на иселување. Значи не е тоа сега. Така да значи тоа е еден од клучните фактори зошто се намалува. Па ние имаше, ако обсевате, имаше пак мало поназад, ние имавме некаде 60-те години голема преселба од село во град. Значи, ние тогаш ги запуштивме селата, да кажеме. Што тоа не се случи, например, во Словенија, во Хрватска или дел од Србија. Не се случи, се случи тоа во Македонија, се случи, не знам, во Босна, Црна Гора, од бивши Гостаја, каде што имаше голема миграција од село во град и каде што, да кажеме, аграрно население се некоја, правевме индустријска правевме индустријски зони, ги преселувавме луѓето да работат по фабрики, се правеше работничка, социалистичка и која класа. И тогаш почна, да кажем, некој начин тие промени глобални. Иако нормално ние иселување и печалбарство, да го имаме уште од 18-17 век. Значи, социјалниот момент сега е клучен за иселувањето, миграцијата кај младите. Да, и тоа што... И не само кај младите, сега и од Охрид се иселува цели семејства, тој граѓаните го кажува. И по возрасти се иселува. Поготоа после таа визалибризација што се случи 2009 година. Бара до 2009 година одеа само, не знам,
машки оддел на семејството одеше. Во возрастите децата, жените останува, нели, после либерализација од Европска унија на визна визите 2009-та, тогаш и тие семејни, тие што остана беа тука, се замина кај нивните, да кажеме, сопруги, сопрузи што беа во, во странство, што се во странство. Так. И сега за жал, ете, затоа ќе ме тие пусти села, градови, си цели семејства се пресели. Е, сега, зашто се случи, дали имаме нешто што може да направиме, истинно големо прашање. Јас по моје размислување мислење, имајќи и вака искуствата, зашто се случуваат миграциите и зашто се оди. Нормално, прво е за полесен, да кажеме, економски и обществен живот. Меѓутоа, има уште една димензија која што ние како држава и не само ние во регионот ја промашуваме, а тоа се тие политики, да кажеме, на социјална или обществена правда. Луѓето не се чувствуваат дека се, дека се праведно вреднувани во, во обществото. Нивниот труд, нивните дела, нивното вложување и така натаму, не се чувствуваат дека се праведно наградени. Не само во пари, него и во вредности да се наградувани луѓето. И веројатно да не зборуваме за културен живот. Па ете и Охрид зборуваме, не културен живот во Охрид имаме само на лето. На зима културен живот нема скоро никаков. Осем кафе баровите, дали тоа. Меѓутоа, тоа културен живот, едно време се сечам, театар имаше, убав спортски живот имаше и така и други активности. Да не зборуваме се другите градови, не само Охрид, кај што се помалку, да кажеме, познате по културниот живот, него што бил Охрид. Да. И сето тоа влијае, луѓето. Сепак, младите и луѓето сакаат да е... Знаете што, инфраструктура неаме. Не, и по селата нема инфраструктура, и градовите, ние се уште градиме автопатот Охрид Кичево, скоро која, девета година е скоро. А пред некој време бевете во, во Србија, пред една дена. И ме ми изненади што, например, таква има да прави добра инфраструктура во Србија, автопатиша и така да, че луѓето од Крагујевац, Валјево, одат на театар во, во Белград и се враќаат иста вечер. Значи, има инфраструктура, има можности да ете. И тој културен живот, мало да го збогатат, што исто влијае на, на миграцијата. Ако ти му даеш еден човек да може да обстои, да ги своите потреби ги задоволи на локално ниво, или и економски, и културни, и образовни, дека натаму на одностудирањето е исто проблем. Така, или, така. Да не зборуваме во кој систем пада нашето високо образование. Вече, мислам, дете, гледаме рангирањето, да? Не само тоа, да, кај нас купувајте до диплома, че стана нормална појава. Мислам, никој тоа не го казнува, никој не го тоа, да кажем, да. Не го стави по прашање. Да. Нормално, ако се купиш диплома, се ратиш во администрација, че тоа не сосема нормално, а приватниот сектор воопшто ни пропаѓа. И мислам и тоа влија. Ето, тоа е така, кажем, социјална правда. Значи, некој што учи, се труди, завршува студии по сите тертипи, да крај чости не вработен, да. Некој што си купил диплома, ке се вработи во убава позиција, во администрација или за каде. И тука народ се чувствува неправдан. И чека побоже се појам што царе Германија, ке се работам, иеко завршил, да кажеме, за... за доктор, стоматолог, тама ќе работи забен техничар. А повторно е добро е вреднуван како забен техничар, пример, околку кај нас ќе дојде како стоматолог, да кажеме. Така, сето тоа влијае, че, знаете, во сите те корупцијата, нормално не зборувам, сето тоа влијае во тој контекст, нали, на обществена и социјална правда. И мислам, то тука треба да се малу поработи, со одредени стратегии, ако има моќ, или било која структура да е политичка во овој систем што го имаме, парламентарен или избори, така натаму, и тоа е влијае. Ајде, изборниот систем и тоа е влијае. Ние гледаме, неправда е дека по ова изборен систем со 16 милиони единици, со затворени листи, така натаму, не доаѓаат вистинските представници на граѓаните во парламент да ги застапува вистинските интереси на граѓаните. Та и тоа ствара револт. Па ствара. Парламентот не е представнички дом, парламентот е дом на... избраници на политичките лидери, или на коалицијските лидери. И тоа е проблем. Значи, кога граѓаните имаат представнички дом, да сами си го избират во отворени листи, во не знам, една избрана единица, во друг систем, по-праведен систем да имаме, да кажеме, да ги избериме нашите представници, па и во локална самоуправа. Нели се зборуваше кога има отворени листи во советите, повторно ги немаше тие отворени листи. Сосема, че друго, кога јас ќе од таа листа ќе бунат, ќе го заокружам тој што јас размислувам и тој ќе добие е сосема друго представништво, представувањето на граѓаните во и локална самоуправа ќе поинаку. Така. Сега тоа влија и во и во контекст на овој муабе, дека постои незадоволство, особено кај младите, би сакала да споделам и со нашите гледачи информациите, односно резултатите од пописот кои што покажуваат дека во Охрид има најголемо намалување токму кај младата популација. И сега во бројки
Вака вели, најголемиот број на население припаѓа на возрастната група од 60 до 64 години, односно 3929 лица, а веднаш за оваа категорија е возрастната група од 65 до 69 години, односно 3719 лица. За споредба на пописот од 2002 година, најбројна била возрастната група од 20 до 24 години, односно 4501 лица, за разлика од 2021 година, кога оваа возрастна категорија е преполовена, односно број 2632 лица. Да. И ова е одраз на сето она што го зборувате пред малку. Тоа е тоа, деце, во тие што прават демографски истражувања, може да го видите таа шема на старостна пирамида, се вика, каде што мало население, то е добро, се рачуна, нели, од тоа од 18 до 30 години, таа треба да биде во таа пирамида на големата основа, така. И после сада малу полека. А сега добиваме обратна пирамида графички, и тоа е катастрофално тоа нешто, значи добиваме старо население, се повеќе и повеќе добива. Значи, Охрид е прекрасно место за пензионери да живее стварно. Ако има добра. Нама не треба да биде така, нели? Не треба, треба, треба да биде за сите, поготово за младите. Треба да биде млади, а тоа што младите ништо го носат прогресот, тие се работната сила, или би било што. Ние немаме обично за нече да кажеме да имаме некој квар, било што водовод или треба, ние немаме луѓе да доведе го тоа, или а тоа го прават сепак млади луѓе. Така што имаме ли можност? Македонија има ли можност како држава да го исправи сето ова? Има ли втора шанса? Ние постојано, ајде уште една шанса, ајде, им даваме шанса на сите, но некако тапкаме во место и добиваме се полоши и полоши резултати во секоја област. Мислам дека нас се треба на инфузија, прво економски да заживееме, а тоа ќе го направиме, по моје мислење, само ако увезиме се работна сила на мало население. Значи, ако е на Германија, Швајцарија, Холандија, Шведска го реши, а тоа е проблем со тоа што увезува работна млада сила, нели од Балканот, од Азија, од Африка и натаму, има да значи, со време ги презедува мерките, а ние немаме, ние и таа да кажеме имиграциона политика не е страшна, значи кај нас да дојде некој човек млад, не знам, од Турција, од Африка, од не може да дојде, толку сме рестриктивни, а гледаме нашите земјоделски површини се необработени. Значи, ние и храна увезуваме, затоа што немаме работна сила, немаме младо население кој ќе работи. Дори ова население што не е младо, не работи во примарниот сектор, така да работи све нешто во администрација, во банки, во образование, никој не се нафаќа се вика за мотика. Или, за да се храни, мора да кажа мотика во рака. Тоа, такво население треба да увезиме, за да можеме наул да економски заздравиме. Чим малку економски заздравиме, значи, не може ние да денеска имаме проблем да увезиме жито. Нели, во оваа криза што ни дојде, ние увезуваме, ние сме зависни од Србија или од Бугарија да увеземе жито, што е катастрофално, кога имаме пелагонија цела и другите, да кажеме, житници во Македонија, не обработени. Зашто? Немаме работна сила, немаме младо население, тука е проблем. А да добиеме мало население, прво, мисля, кај јасно, ова генерација сега што е младо, тешко ќе се врати да работи и да произведува во примарниот сектор. Дали треба да вежеме да промениме во образовниот систем со овие што се сега од ученици основно па нешто да ги полека структурираме за да бидат работна сила за некои десетни години или веднаш да увеземе работна сила од некаде за да можеме тука да почнеме. Кога така. Тоа спрела ќе почне да врти, мислам дека ќе имаме и сосем други работи. Или ќе кажам сега да го правиме, јас сум бил Дубај. Дубај е сега пустина, знаете. Значи да така направи популациона политика, нели? Увезува работна сила од цел свет, а се држат контролата нормално од Дубај и Емиратите како држави дека натаму. И денеска Дубај е една од најголемите растечките економии, не само економии, и во културен план и во образовен план и дека натаму. Еден пример што е до може да ни послужи. Значи ние мораме во моментов да најдеме начин да изголемиме малото население и да изголемиме работната сила да изголемиме. Ви благодарам. Овде ќе го завршиме разговорот. Ова се и убави совети и до нашата млада популација, еве да се насочиме кон работа дома и работа и во други сектори, а не само во администрација. Производство. Нас ние немаме производство. Ние не све увезуваме скоро 90% све увезуваме. Ние немаме производи наши да произведуваме што повеќе. Така, ви благодарам на гостувањето уште еднаш. Ви благодарам и вас, драги гледачи, што не следевте. Повторно се гледаме следниот понеделник, точно на Пладне со нова актуелна тема. Довидување.